Започна чистењето на штипската депонија Трештена скала. Со тешка градежна механизација, изутрината екипи на комуналното претпријатие почнаа да го собират отпадот и шутот, што несовесни граѓани го оставаат пред самиот влез на депонијата. Набавката на новото возило ќе значи и редовно чистење на депонијата, која досега се одржуваше со механизација на приватни компании. Јавното претпријатие набави специјализирано возило, булдожер гасеничар, кое што во целост ќе стои на располагање за уредување и тековно одржување на градската депонија. Депонијата Трештена скала, на која се одлага отпадот од штипските домаќинства и компании, е честа мета на несовесни граѓани, кои по нејзиното палење полесно го собираат старото железо. Само лани имало над 20-тина подметнати пожари. Сите случаи се пријавени во полиција. Нашите вработени секојдневно се соочуваат со закани по својот живот од луѓе кои неовластено влегуваат заради свој, претпоставувам, финансиска корист, влегуваат во градската депонија и прават штета на истата. Најчесто тие ја палат, со што последици трпат сите граѓани. Палењето на депонијата е децениски проблем со кој се соочува градот. Освен набавка на соодветното возило, веќе е поставена и 24-часовна стражарска служба, како и видеонадзор. Месечно на Трештена скала се депонира околу 12.000 метри кубни отпад.